Сакавме на овој начин да покажеме во духот на светското фудбалско првенство дека и во Македонија се одигра еден меч кој беше крајно валкан, кој беше крајно нерегуларен, нефер, недемократски. И мислам дека беше доволно да излеземе со овие навистина добри илустрации кои ги нацрта авторот Стефковски, со инсталацијата која направивме со артефактите од изборите, а секако со публикацијата во електронска, во DVD формат и во печатена форма, каде што кажавме практично се. Се разбира, нашата веб страница се уште е жива и таа раскажува се уште што се се случуваше додека се одвиваа изборите, меѓутоа и потоа. Раскажавме една приказна во изданието дека Македонија се наоѓа во континуирана предизборна кампања во која политичките мерила на се што може подразбира демократско фер однесување ги нема. А секако дека Македонија живее во една долготрајна политичка криза која се одразува на секојдневниот живот, покажавме во публикацијата докази, информации за тоа како тоа се случува, како се имплементираат интересите, односно плановите на структурите на моќта на власта и како тоа има последица во постизборието. Како што гледате, тоа што го имавме во предизборието, зашто алармиравме, тоа буквално до последен збор се остварува во секојдневието по изборите. И јас, за жал, тука можам да кажам дека очекуваме уште полоши, уште потешки состојби. Во која смисла потешки состојби? Политичката криза ќе се продлабочува, таа веројатно ќе биде искомбинирана и со безбедносни предизвици, да ги наречам. Тоа ќе биде ситуација во која насилството ќе биде секојдневно и исто така можеме да очекуваме уште понатамошен пад на системот. Политизацијата на институциите ќе си го собере својот данок на крај и ќе имаме хаос во државата. Што мислите за неодамнешните немири што се случува? Тие се последица од лошите практики и политики на власта по сите нивоа, сакате локално, сакате централно. Тоа го кажавме и предходно, тоа го кажавме и пред неколку дена, можам и сега да ви го кажам. Дали мислите дека двата коалицијски партнери, Зелените и Комарот, со ваква контрола, може да спречат? Секако, со политичка волја може да се спречат сите негативни трендови во државата, особено затоа што особено затоа што тие ги имаат инструментите со кои ги започнаа сите неволи. Секако дека мислам дека се уште не е премногу доцна да се сопрат овие трендови, меѓутоа во еден момент тие ќе бидат и неконтролабилни.